Ova lekcija se vika Blagodarnosta Sozdava Radost. Дали сакате да имате повеќе радост во вашиот живот? Обично, ние имаме радост во нашиот живот тогаш, кога ни изгледа дека се ни оди добро. Но, дали само тогаш треба да бидеме радостни и благодарни? Кога треба да му даваме благодарност на Господ Исус Христос? И кога треба да го прославуваме Неговото име? Во Библијата од Евреите, глава 13, стих 15 е запишано. Секогаш да му принесуваме на Бога пофална жртва, односно плод од устните, што го прославуваат името Негово. Значи, кога ние му даваме благодарност на Господ во секоја ситуација од нашиот живот, тогаш ние му принесуваме пофална жртва. Кога го правиме тоа, влегуваме во победнички живот, каде што ѓаволот не може да не контролира. Јас подобро би дала жртва од благодарност на Бога, кога не оди се во ред како што сакам во мојот живот, отколку да ја жртвувам мојата радост на ѓаволот. Тоа беше многу тешко за мене да го научам и да го ставам во практика, но сватив дека, ако јас почнам да мрморам во некоја лоша ситуација и ако одбијам да дадам благодарност на Господ, тогаш јас ја предавам мојата радост на ѓаволот. И така ќе ја изгубам мојата радост во духот на незадоволство и жалење. Многу врати се отвараат за ѓаволот преку поплаките и мрморењето. Некои луѓе се физички болни и живеат во еден слаб и безсилен живот поради тоа. Нека да бидеме сигурни дека Бог работи во секоја ситуација од нашиот живот, за да го изгради нашиот карактер и да не направи повеќе како Исус Христос. Затоа, нека да му даваме благодарност на Бога, дури и во тешките ситуации. Благодарноста и славата кон Господ Исус Христос носат голема сила и радост во животот на човекот. Во Библијата е запишано како апостол Павле и Сила му благодарија на Бога и го славеа во затворот во нивната најтешка ситуација. Тоа го читаме во Дела апостолски, глава 16, стих 25 и 26. Читаме. На полноќ пак Павле и Сила се молеа и го славеа Бога, а затворениците ги слушаа. Одеднаш настана голем потрес, така што и темелите на затворот се поместија, и веднаш се отворија сите врати и оковите на сите отпаднаа. Дали апостол Павле и Сила го славеа Бога во затворот затоа што се им беше добро и угодно? Не, но токму спротивното. Тие беа испотепани, ранети и во големи болки. И покрај ужасното тепање, силната болка и ужасните услови, тие пееја и го славеа Бога. Зошто баш во оваа лоша ситуација тие го славеа Бога со песни? Бидејќи тие имаа радост во своите срца, што не можеше никој да ја одземе од нив. Тие имаа радост, бидејќи имаа врска со Бога, што не може да се прекине. И покрај секоја надворешна непријатност и огромна физичка болка, тие можеа да имаат внатрешна и стабилна радост, која доаѓа само преку вера во Господ Исус Христос. И затоа можеа да му благодарат на Бога и да го слават во секое време, па дури и во нивното најтешко време. Тие го правеа тоа што Светото Писмо зборува во Псалм 34, стих 1, каде псалмистот вели: «Ке го благословувам Господа во секое време, похвала за Него секогаш ќе има во мојата уста». Многумина се трудат да ја вкоренат нивната среќа и радост во надворешни работи, како што се парите, телесни задоволства, материјални нешта, удобности, забави и слично.
Но сепак вистината е тоа што многумина кои ги имаат овие работи во изобилство, сепак не се задоволни. Додека многумина на кои не им надостасуваат овие работи се среќни, затоа што ја стават нивната вера, надежд и радост во Господ Исус Христос. Апостол Павле и Сила го познаваа Господ Исус Христос и ја извршуваа неговата волја. Тие можеа да се радуваат затоа што страдаа за името на Исус Христос. Тие знаеа дека Господ Бог ја има контролата над се, па дури и ако се сретнеа со смртта, тие беа сигурни дека ќе бидат во Божјото присуство во вечноста. И затоа тие имаа радост во своите срца и го славеа Бога. Тие веруваа дека Божјата рака е над нив и во лошите ситуации. Нивната надеж не беше само за еден привремен удобен живот на оваа земја. Нивната цел беше да му угодат на Бога и да ја исполнат Божјата волја се додека живееја на оваа земја. Па иако поминуваа низ маки, тие не се жалеа. Тие знаеја дека Бог има добар план за нив и нивната сигурна надеж беше за живот со Исус во вечноста. Тие имаа внатрешен мир, радост и задоволство во голема мера без влијание на надворешните настани. За да имаме еден живот со сила и победа, ние треба секогаш да му благодариме на Господ Исус Христос. Библијата не учи одново и одново за принципот на благодарноста. Во Солуњаните, глава 5, стих 16 и 18 е запишано: «Радувајте се секогаш, молете се постојано, благодарете за се, зашто таква е волјата Божја во Христос Исус спрема вас». Ние можеме да избереме да бидеме благодарни или пак да избереме да го живееме нашиот живот полн со поплаки и неблагодарност. Нека да бидеме луѓе исполнети со благодарност кон нашиот Господ Исус Христос, да покажуваме благодарност према Господ и спрема луѓето околу нас. Изразувањето на благодарност носи благослов за нас и за другите околу нас. Исто така создава и радост во нас. Нека нашата најголема радост биде тоа што Господ Исус Христос дојде да ни ги прости нашите гревови и да ни подари вечен живот. Размислувај за нештата за кои треба да бидеш благодарен. Кажи му ги на Господ во молитва и слави го. И како што ти ќе го направиш тоа, ќе видиш како твоето срце ќе се исполни со радост и со светлина. Во Библијата од Ефесјаните, глава 5, стих 20 е запишано: «Благодарејќи му секогаш за се на Бога и Отецот, во името на нашиот Господ Исус Христос». Да, навистина, благодарноста создава радост во нашиот живот и дава слава на Господ Исус Христос. За Божите деца, силата на радоста нема крај. Во Библијата од Филипијаните, глава 4, стих 4, се вели: «Радувајте се секогаш во Господ, и пак ќе речам, радувајте се». Ова беше припремено од Македонската евангелска обединета црква, што се наоѓа на 183 Wood Street, Престон, Мелбурн, Австралија. Читаше Јасминка Никова.